Почитувани граѓани, зад нас ја оставаме 2021 година. Година на општествено закрепнување од коронавирусот, на масовна вакцинација, но и година на економско опоравување. Деновиве кога луѓето, домовите, се исполнети со надеж и верба, мотивирани влегуваме во новите почетоци. Да продолжиме посветено во реализација на целите пред нас. 2022 година ќе биде година на нови предизвици, особено во делот на енергетиката и пандемијата со коронавирусот. Но ќе биде и година на нови заеднички успеси на општествен, социјален и пред се економски план. Со фокус на економијата, ефикасност на институциите, одговорност и чесност да го подобриме животниот стандард на граѓаните. Минималната плата мора да продолжи да расте, а со неа ќе растат и просечната плата, пензиите, додека невработеноста и натаму ќе опаѓа. Тоа ќе го постигнеме со одговорна и посветена работа, заедно со мојот тим и заедно со вас, граѓаните. Нашата заедничка иднина е иднина во Европската Унија и нема да се откажеме од тој стремеж. Ќе работиме за исполнување на оваа стратешка цел. Почитувани, нека 2022 година биде година на сплотеност и заедништво. Зад нас да ги оставиме поделбите и деструкциите. Здружени во сегашноста, за да не останеме поделени во иднината. Заедно да го чуваме и градиме нашиот заеднички дом, Република Северна Македонија. Нека е среќна новата 2022 година, ви посакувам добро здравје, мир и спокој во празниците што претстојат.